работи што можеш да ги кажеш за Македонија и својот љубовен живот. Подобар беше пред 91-ва. Омилениот меѓу децата, а погами и мајките. Мајките си Батко Цветко. Ајде, ајде, остај. Игор Ангелов во еден на еден. Во недела, не го пропуштајте единствениот Владко Лозановски. Еден на еден во недела 18:50 на канал 5.